going funky. И поздрав на сите овде Ники Раптори и денеска ќе снимаме, првата паркур финта. Тоа е One Hand Vault, One Hand финта. И моментално сум у село. Тука немам компјутер, не можам да снимам епизоди, но можам да снимам паркур финти. Е на скарата таму, се пече, затоа и малце чади. И да ја видите One Hand финта. Ajde. Ја видовте ли добро? Не. Уште еднаш. И дечки, тоа беше тоа за оваа епизода. Се надевам дека ви се свигеше. Се гледам у следната. Поздрав!